Има повеќе од 50 години како што започна легендарното Златно Славеќе, а не знам овие помладиве дали знаат дека и јас сум пеел на Златното Славеќе. Ој ти одел на три нозе и ти гледал на три очи. И затоа денес прва задача ни е да го отвориме овој мурал, кој веќе стои тука неколку месеци, но сега ќе го озваничиме. Го поканувам градоначалникот на Општина Центар, мојот пријател Горан Герасимовски. Уште еден великан си го доби заслуженото место во нашата Општина. Е, фото, сакам да го направам. Фото. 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 Златно Славеќе, заедно со Васил Пујовски, кие го создадува Златно Славеќе, имав среќа да се вклучам веднаш во работата на Златно Славеќе. Диригенти втемелувачи на македонската популярна детска музика. Изборот опфаќа 52 песни за деца од предучилишна и училишна возраст и е направено страна на самиот чичко Дзамбаз, но во соработка со Марко Коловски, музиколог и нотограф во ова издание. И кон... Ја усвоја. Понатаму соработувах и се разбирава македонската радиотелевизија, но пред...